По месеци кампања и со милиони гласачи, само неколку сојузни држави ќе одлучат дали демократите ќе го задржат тенкото мнозинство во представничкиот дом и сенатот. Председателот Бајден одржа собир во Пенсилванија, една од клучните сојузни држави за трката во сенатот, која и натаму е тесна и каде демократот Џон Фетермен се соочува со здравствени грижи поради неодамнешниот мозочен удар. Фетермен е во трка против републиканскиот кандидат доктор Мехмет Оз, кој неодамна беше поддржан од поранешниот председател Доналд Трамп. Би го поддржал Доналд Трамп ако одлучи да влезе во трка за председател, но ова е поголемо од само еден кандидат. Ова е како да направиме поголема заштита за американците. Анкетите покажуваат дека трката за контрола на Сенатот е толку тесна што не оди во корист на ниту една страна, иако конвенционалната мудрост вели дека републиканците треба да имаат корист од демократ во Белата куќа. Може да проверите низ историјата со многу малку исклучоци по првите неколку години од двата мандата на председателот, дека партијата губи моќ. Граѓаните гледаат дека не се целосно исполнети ветувањата од кампањата. Луѓето се фрустрирани, иако на тоа се додадат инфлацијата и лошите економски бројки, како изголемените цени на гасот, луѓето страдаат. Новојужната сојузна држава Џорџија, каде во моментот се гласа, социјалните проблеми исто така играат улога во изборната трка. Републиканскиот кандидат Хершел Вокер ги негира обвинувањата дека и платил абортус на неговата девојка. Информацијата за абортус е погрешна. Тоа е лага. Анкетите покажуваат тесна трка меѓу Вокер и демократскиот сенатор и поранешен свештеник Рафаел Ворнок. Мислам дека дел од проблемот со нашата политика сега е дека се работи премногу за политичарите. Во југозападната сојузна држава Аризона, имиграцијата е клучно прашање. Демократот Марк Кели се оддалечува од пограничните политики на Бајден. Јас имав цврсти ставови за граничната безбедност и им се спротиставувам на демократите кога се во грешка по ова прашање, вклучувајќи го и председателот Бајден. Неговиот републикански противник Блейк Мастерс, како и многу други кандидати поддржани од Трамп, продолжува да тврди дека злоупотреби ги дискредитирале изборите во 2020-та и покрај тоа што бројните тужби беа отфрлени на суд. Верувам дека председателот Трамп ќе беше во Белата куќа денес ако големата технологија, медиумите и FBI не работеа заедно. Џо Бајден да биде таму. Сите 435 места во представничкиот дом се во трка за реизбор оваа година. Во моментов, демократите имаат предност со 8 места.